На 30 лица со инвалидност денеска им беа доделени грантови со 5000 евра за отпочнување на свој сопствен бизнис. Според проектот на владата се очекува до средината на месец јуни останатите 70 лица кои имаат влезено во процесот на квалификации и имаат добри бизнис планови да ги добијат неповратните средства. Договорите денеска за првите грантови за самовработување за лицата со инвалидност им ги додели министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Грант во висина од 5000 евра ќе добие секое лице со инвалидност кој што го има поминато процесот на неколкумесечна обука и изработка на бизнис план. Исто така, сите оние кои што имаат потреба од дополнително вработување ќе добијат плюс 92.000 денари за ново отворено работно место до две нови отворени работни места, или пак грантот може да се движи во вкупен износ од 480.000 денари, што е една солидна сума за да се започне со реализација на било која бизнис идеја за формирање на мала компанија или пак мал бизнис. По отворањето на сопствен бизнис, лицата со инвалидност ќе можат да вработуваат и нови лица, а со неповратните средства од 5000 евра ќе можат да набават опрема и репроматеријали. Директорот на АВРМ Владко Поповски истакна дека во наредните две години идните бизнисмени ќе имаат помош од АВРМ и тие на располагање ќе имаат техничка помош од страна на експерти за водење на бизнис. По изминување на 9 месеци ви следува дополнителен грант во висина од 20 просечни плати за сите инвалиди, односно 40 просечни плати за лицата кои што се во количка, односно над 90% со оштетен вид. За реализација на овој проект, Владата на Република Македонија обезбеди 50 милиони денари. За 2016 година со овој проект се очекува да бидат отворени нови 300 работни места.